за Fridays for Future? А, идеята за Fridays for Future потекнува от, мислам на глобално ниво, потекнува от Грета Тунберг. А, она беше таа која што разбра дека за да се доведат тие политики кои што се потребни во, во оваа ситуација која што имаме сега е неопходна масовна мобилизација и политизација практично на прашањето. И тоа би требало да доаѓа од најмладите, односно тие кои што се, кои што се најзасегнати околу целата таа ствар. Така што она ја, ја доведе таа борба на едно така порадикално ниво, на едно непосредно ниво. И со тоа, со тоа даде инспирација на многу млади луѓе, вклучувајќи и луѓе тука, мислам. И, и од таму, за Fridays for Future, Скопје, ако збориме, тоа е, тоа е резултат на на тоа што го видовме ние, начинот на кој што се, се организираат овие деца, овие млади луѓе во, во странство. И секако, мислам, контекстот овдека е уште по, уште по погоден, да речам на некој начин, за, за, за да се создаде филијала една ваква. Затоа што знаеме дека сме, дека сме најзагадената држава практично во Европа и, и тоа е, мислам, поврзано со климатските промени директно и тоа е тоа што сакаме да го, да го, да го ставиме на знаење. Порачувате со тој протест? Со тој протест сакаме да порачуваме дека, дека се уште сме тука, дека немаме намера да се откажеме од тоа што го бараме и тоа што, тоа што Грета го бара во последнава година и тоа што еден куп движења за борба против климатските промени го бараат со децени, меѓутоа сето тоа останало на, на, на ниво на, на ништо, недоволно. Тоа што сакаме да ми спратиме како порака е дека, дека ние истрагуваме во цела ова борба и дека, дека не е ова за еднаш или за два пати, него планираме ова да го, да го продолжим и понатака се додека нашиот глас не се слушне, тоа што е екзистенцијална битка. Па, мислам така како што е во моментов, се разбира дека, дека тоа би било тешко со, со, не, со тие бројки што имаме сега, меѓутоа еден од тие дечките што се нели во, во вака по, по тесната група на, на Fridays for Future, кој што се помладите, студент на Електро Никола, тој често знае да каже што е океан ако не збир од капки, така што капка по капка доаѓаме и мислам, ова ќе расте, ова нема бегање во иднина во секој случај и со тоа што ние покажуваме дека нас тоа што во моментов не сме, не сме масовна група како што е во, во Европа, во, во останатите земји на Западот, тоа нас не, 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 не обесхабило практично и, и знаеме дека секој пат ќе бидеме се повеќе и повеќе, знаеме дека ова нема бегање и дека тоа го правиме за нас и за, за видните генерации, така тоа е правична битка во секој случај и бројките не, не, не се, бројките ке дојдат. Па, еве сега скоро имавме предавања во, као презентација во Тилници, во гимназија, во Нова, во Јахја Кемал, главно приватните се сега по, така, спремни на, на се, се, повеќе не прифаќат, да речеме. И за, мислам, тоа се работи нели за, за, за зголемување на свеста за, за, климатските, за климатската криза. Меѓутоа исто така нели, се обидуваме да направиме акции кои што се, кои што кореспондираат со, со ресурсите кои што ги имаме во моментов, тоа се гидила акции, скоро имавме едно представување на таймлајнот, времепловот на климатските промени на, на Камени мост, преку нели, со, со модели, со луѓе, меме едно представивме што беше често на интернет, тоа го има на нашата Facebook страна, целата акција. Мислам, дебатираме, се собираме, се дружиме, во секој случај градиме човечки односи меѓу нас и го градиме идентитетот на, на ова движење и, и се обидуваме тоа да го, да го, да го рефлектираме по нашата околина и да видиме да, и да пробаме да, да, да направиме тоа да биде препознаено од нас. Па, главната цел на нашето действување е, е да
создадеме свест за, за ова работа и да го контекстуализираме практично овој, овој, мислам, ова, ова битка, ова, ова ситуација на, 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 на ова домашна територија, мислам. Ова е број еден прашање, мислам, прашање кој што, се, кој што е претставно приоритет во светот. И тоа што ние сакаме е да, да можеме да фатиме приклучок со тие процеси кои што се, кои што се одвиваат на Запад, кои што се одвиваат во Америка и, и практично да не каскаме и да не бидеме, да не бидеме со овој менталитет дека аха, ние сме као мала држава, па ќе правиме тоа што ќе ни кажат или нема да правиме ништо, ама сепак тоа другите ќе го решат за нас. Ми мораме да создадеме создадеме разбирање за, за стварите дека дека мораме сите да практично да, да, да буткаме во иста насока на национално ниво и на локално ниво и, и сето тоа. И тоа е таа идеја што сакаме да ја, да ја пренесеме, дека дека едноставно од ова бегање нема и дека нема бутање на, на главата во песок и, и надевање дека се тоа ќе пројде, само мораме да се соочиме затоа што иначе за неколку децени ќе се соочиме со бизнеска катастрофа.